За Велигден внимателно со храната, советуваат лекарите. Прејадувањето или внесот на повеќе калории од вообичаено може да биде опасен. Прво што страда тоа е, значи, системот за варење, кој при вакво оптоварување на органите за варење, желудникот, цревата, посебно панкреасот и црниот дроб, секако дека може да даде такво оштетување на сите тие органи при вакво оптоварување и тие да страдаат. Особено внимателни со јадењето треба да бидат оние кои постеле. Може секако да даде нагло покачување на метаболичките моменти во крвта, како што се шеќерот, мастите и слично, и да даде и кардиоваскуларни проблеми, проблеми со притисокот и така натаму. Ова е разбирливо ако се има предвид дека велигденската храна е исклучително мрсна и калорична. Колку за илустрација, само едно јајце содржи 74 калории, 5,6 грама белковини, 0,3 јаглехидрати и дури 5,3 масти. Ако на ова се додадат ордеверите, јагнешкото и алкохолот, се доаѓа до блиску 2000 калории на еден оброк, што е повеќе од дневните потреби на организмот. А ова задоволство некого може да го чини и здравје. Поради ова, лекарите предупредуваат за внимателност. Оние кои постат умерено да почнат да внесуваат храна, да ја распоредуваат равномерно во текот на денот и да бидат сепак пред се умерени во количините на исхраната, посебно да внимаваат на претерувањето со алкохолот, со прејадувањето, двата фактори заеднички се преципитираат, се надградуваат. Иако за некои ова ќе звучи рестриктивно, сепак сетете се дека убавината на Велигден не е само во храната.